Добро ви вечер, драги мои, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 37 милиони 600 илјади денари. Многу нешта можете да направите со оваа сума, така што ајде уште на самиот почеток ќе ви посакувам многу среќа во вечерашното лото извлекување. Пред да започне официјално извлекувањето, да си ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Господја Катерина Арсовска вечерва е претседател. Дали е сѐ во најдобар ред, дали можеме да започнеме? Повели, обрати се во името на комисијата. Добро вечер, Маријана. Да, сѐ е подготвено, може да започне и ова извлекување. Им посакуваме многу среќа на сите Лото и Џокер играчи. Така да се надеваме на вредни добивки на нашата седумка, која што вечерва изнесува, како што кажав на самата најава, над 37 милиони 600 илјади денари. Започнуваме веднаш, останете со нас. Сѐ е подготвено, можеме да се информираме заеднички за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 52-ро коло е 3 милиони 545 илјади 670 денари. Има одиграно 118 189 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 772 илјади 835 денари. И вечерва, како што кажав на самата најава, фондот со седумка над 37 милиони 600 илјади денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Драги пријатели, драги лото играчи, ви посакувам многу среќа. Првиот извлечен број за вечерашното коло е бројот 31. Заокружите го бројот 31. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. О, имаме црвено топче. Вечерашното коло ни донесе двојна радост, дупла сума, односно дупли суми на добивки. Ќе видиме колку добивки ќе имаме на крајот на извлекувањето. Така, запишете си црвено топче. Продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. Следниот број е бројот 5. Заокружете го бројот 5. 31, црвено топче и бројот 5. Го извлековме бројот 9. Заокружете го бројот 9. Ајде, одиме понатаму, играме за одлична седумка, вредна над 37 милиони 600 илјади денари. Во исчекување сме на следниот број, веќе го извлековме, тоа е бројот 25. Заокружете го бројот 25. И веќе имаме добивки со четири погодоци, како што можете да забележите вечерва. Над 80 четворки, сега за сега, 600 денари изнесува оваа добивка, со оглед на тоа што, нели, имаме црвено топче. Веќе го имаме следниот број, тоа е бројот 4, да видиме каква промена ќе направи овој број во однос на добивките. Имаме сега за сега 11 петки, многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме понатаму, на ред е следниот број. Следниот извлечен број е бројот 27. Запишете го бројот 27. Овој број ни донесе една шестка, многу петки, многу четворки. Имаме уште еден број, тоа е бројот 24. Последниот извлечен број е бројот 24 и овој број ни донесе уште една шестка, што значи две шестки вечерва. Добри шестки и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви. 31, па црвено топче, 5, 9, 25, 4, 27 и бројот 24. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток црвено топче, па потоа 4, 5, 9, 24, 25, 27 и бројот 31. Така и можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва, две шестки со вредност од 447.242 денари. Со пет погодоци имаме 84 добивки со вредност од 9127 денари и со четири погодоци имаме 1650 добивки со вредност од 600 денари. А веќе во следното коло ве очекува седумка вредна над 38 милиони денари. Честитки од мене, од целата екипа на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Две шестки, многу петки, многу четворки. Имавме дупли суми на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци, со оглед на тоа што вечерва го извлековме црвеното топче, а црвеното топче ни носи двојна радост. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да ви најавам нешто. Ова зад мене што го гледате е еден вид на потсетување на нашиот квиз Седмо небо. Ве информирав за квизот, но сега сакам да ви кажам дека од оваа недела, во рамки на шоуто Седмо небо на Државна лотарија, кое што можете да го гледате секоја недела од 22 часот и 30 минути, ќе имаме квиз Седмо небо. Низ ова возбудливо патување ќе ве водат Дејан Лилич и Виктор Петров Викса. Не пропуштајте, ќе дознаете многу интересни податоци од историјатот на игрите на среќа на Државна лотарија, се разбира, компанијата Државна лотарија, така што ве канам да бидете со нас оваа недела, 22 часот и 30 минути. Ќе имате, ете, можност да се забавувате заедно со играчите, односно учесниците во самиот квиз. Па оние кои што, ете, ќе имаат најмногу среќа, ќе си отидат со вредни награди токму од среќното студио. Многу се радувам за тоа што, ете, ќе имаме можност да донесеме уште повеќе радост и уште повеќе среќа на многу наши играчи. Така што не заборавајте, 22 часот и 30 минути, недела, Канал 5 телевизија, ќе имате можност да погледнете нешто најинтересно од нашето шоу Седмо небо и секако ново издание од нашиот квиз Седмо небо. Бидете со нас. Е, сега, можеме да продолжиме понатаму. Пред да ви ја најавам следната игра, тоа е Џокерот. Ајде ќе ве прошетаме малку низ Битола, да ја проследиме анкетата и секако прилогот кој што го направија нашите колеги од Битола. Играњето лото како да не е инцидентна работа. Тоа трае и трае, со години, со децении. Нема битолчанец што игра лото, а да нема своја лото историја. А лото редовно. Редовно од кога? Од кога е формирана Државната лотарија. И до сега имате некои добивки? Два пати петки, инаку понекогаш четворки. И следниот соговорник е во групата на играчи со лото историја. Редовен скоро, и то по две кола си уплаќам. Како по две? За две кола истите бројки години ги играм. А каква му е идејата за бројките? Среда и сабота. И зошто секогаш истите бројки? Таква и ми е идејата и тоа е. И оние кои им носат среќа забележале дека голем дел од лото играчите со години играат исти бројки. Ете, тие со години играат, дали исти броеви, дали некогаш ќе ја сменат комбинацијата, веруваат. Да појаснам, тоа е култура на живеење, култура на играње. И двајцата велат дека се среќни кога им носат среќа на другите. О, добро го забележа, фино е, не сум го приметил, нели, некои работи, па и да ти кажам искрено, среќен сум дека сум среќен и ова што ми го кажаш. Да, да, да. Среда и сабота се деновите за среќа. Од Државна лотарија велат: играј лото, играј одговорно. Така, играјте одговорно, не заборавајте. А сега стигнавме до нашата втора игра, Џокер. Можеме да се информираме за уплатата, но најпрво го гледаме џинглот. Сѐ е подготвено за Џокерот, да видиме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното 52-ро коло е 492 780 денари. Фондот на добивки е 246 390 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 900 000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, започнува и ова наше џокер извлекување. Сите шест броеви ги извлекуваме одеднаш, тоа добро го знаете. Уште еднаш играјте среќно. Ова се среќните броеви. За почеток, запишете нула. Запишете го бројот три. Па запишете нула. Бројот два. Бројот седум. И бројот шест. Ова е комбинацијата. 030276. 030276. Можеме веднаш да го проследиме и неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме осум добивки со вредност од 7997 денари. Со три погодоци имаме 21 добивка со вредност од 1559 денари. Со два погодок имаме 307 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 2755 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 940 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Термините се среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. На самиот крај уште едно потсетување за вечерашните извлечени броеви, а доколку нешто пропуштивте за истите, можете да се информирате на социјалните мрежи на Државна лотарија, на Facebook, на Instagram и секако на нашата веб страна loto.mk. Се гледаме идниот пат во исто време. До видување.